Со овации и нескриени изливи на воодушевување, турската публика ги награди настапите на децата од штипскиот фолк ансамбл Академијата Еуроарт. Тие беа учесник на меѓународниот фолклорен фестивал Какава во турскиот град Киркларели. Ние се претставивме со четири настапи, но и го отворивме фестивалот со дефилето. Не зедовме само ние учество, имаше и 200 други учесници, од кои од Романија, Бугарија, Турција, а ние бевме единствени од Македонија. 33 наши членови зедоа учество во овој фестивал, од кои истите беа на возраст од 10 до 16 години. Ова е прекрасно искуство. Имавме незаборавно претставување и дружење, но и одличен пречек од страна на домаќините. Се претставивме со игри и песни од Источна Македонија и добивме многу позитивни коментари како за настапите, така и за автентичната, односно оригиналната носија, изворните инструменти и изворното пеење. Освен официјалниот настап, штипската фолклорна делегација била на прием кај тамошниот градоначалник. Делегација од Еуроарт беше на прием во општината таму. Имавме средба со градоначалникот на Кирклалери, а посетивме и два музеи на турската култура и уметност, како и спомен куќата на Кемал Ататурк. Во првата половина на месец октомври ќе земеме учество на меѓународна фолклорна манифестација Радост на Европа во Србија. Таму кај има и плюс наш целовечерен концерт во соработка на Здружението на Македонците во Србија. Академијата Еуроарт брои над 150 активни членови. Распоредени се во детски и возрасни групи кои ги посетуваат школите за играње, пеење, инструментализам, книжевност, актерство.